Со пригодна приредба, учениците од Основното училиште Андреја Савески Ќикиш од Тетово денеска го одбележаа 19 ноември, денот на ослободување на Тетово од фашистичкиот окупатор. Песни, рецитали, драма, сето тоа беше дел од културно-сценската програма на настанот. На свеченото одбележување, учениците, меѓу другото, не потсетија и на културно-историските одлики на градот. Учениците, под менторство на нивните наставници, приготвија вистинско уживање за присутните и достојно одбележување на роденденот на градот под чара. Денеска, по повод 78 години од ослободувањето на Тетово, заедно со наставниците по македонски јазик Елизабета Стојчевска, по историја Љубиша Марковиќ, по музичко образование Душко Спасовски, со учениците од прво до девето одделение организираме настан за прослава на годишницата од ослободувањето на Тетово. Со оваа пригодна манифестација нашите ученици ќе го одбележат 19 ноември, ослободувањето на град Тетово. Потоа, значи, имаме драмска секција, потоа имаме рецитали од нашите ученици, нели, историски дел кој што е, нели, многу битен за зачувување на нашата историја и традиција. И што е најважно, нели, да ги зачуваме антифашистичките идеали, односно да ја чуваме слободата, затоа што слободата нема цена. Вакви слични активности по повод Денот на Тетово се организираат речиси секоја година, а учениците овој пат уште еднаш ја покажаа и докажаа својата љубов кон родниот крај.